Основните училишта на територија на општина Штип утре ги отвораат своите врати за идните првачиња. Пригодна манифестација и приредба со цел првачињата да бидат соодветно пречекани во училиштето. Од основното училиште Славејко Арсов истакнуваа дека приемот на првачиња ќе биде утре со почеток од 10 часот во училишниот двор. Учебната година започнува на 1 септември, понеделник, одделенска настава втора смена и предметна настава прва смена. Свечен прием на првоодделенците организира и основното училиште Димитар Влахов. Таму настаните започнуваат во 9 часот и 30 минути. По повод овој значаен настан, училиштето организира пригодна свеченост и приредба, каде што идните ученици од прво одделение ќе бидат пречекани од наставниот кадар, директорот на училиштето и постарите другарчиња. Свечената програма предвидува поздравен говор од раководството на училиштето, настапи на ученици од повисоките одделенија, доделување мали подароци, прва прошетка низ училишните простории, стои во соопштението од училиштето. На настаните ќе може да присуствуваат и родителите на првачињата, за да се проследи стартот на образовниот пат на деветгодишното патување низ описменување и стекнување нови знаења. Во Штип во учебната 2025-26 година во сите основни училишта вкупно се запишани нешто над 360 првачиња, бројка што е за 35 деца помалку споредбено со претходната година. Ова се должи пред се на иселувањето од градот.